Куманово е единствениот град во земјава кој има реална дистрибуција на природен гас со јавно претпријатие кое е директно приклучено на преносниот систем на гас, но е единствената општина после Струмица која со сопствени средства развива гасификациона мрежа. Во изминатите 4 години испорачани се над 2 милиона и 100 илјади метри кубни гас до потрошувачите. Изградена е 4500 метри гасификациона мрежа, доведен е гас во близина на повеќе клучни јавни институции и установи. Исто така се вложуваше и во енергетска ефикасност на училиштата. Како граѓанска иницијатива „За наше Куманово“ имаме за цел да продолжиме со развојот на гасификација во Куманово. Како дел од приоритетни ги издвојуваме решавање на депонијата Краста со нејзино затварање и претоварање во претоварна станица на отпад кој ќе се транспортира во фабриката за преработка на отпад која треба да се гради во општина Свети Николе. Зголемување на буџет за одржување на хигиена на јавни површини на територија на општина Куманово и дополнително раззеленување на нови зелени површини.